Од денеска, 9 мај, започнаа уписите на првоодделенците во основните училишта во Кочани. Согласно добиена покана од страна на училишните служби, родителите со дежињата со однапред подготвена документација доаѓаат во училиштата за упис во прво одделение. Во Основното училиште Свети Кирил и Методи од 1 септември се очекува да се запишат 134 нови првоодделенци заедно со подрачното училиште во Горни Подлог, информираше директорката Христина Симова Јовановска. Денес официјално започнаа уписите на првачињата во 2024-2025 година. Децата кои што на крајот на календарската година ќе наполнат 6 години и деца кои што се родени до 31 јануари 2019 година по барање на родител и добиено мислење од педагог и психолог, имаат право да се запишат во прво одделение. Нашиот регион опфаќат 134 обврзници кои што имаат добиено покана и термин за да се запишат за упис во прво одделение. При запишувањето родителите треба да приложат следниве документи: извод од матичната книга на родените на ученикот, копија, копија од лична карта од родителот, потврда за примени вакцини, задолжителни вакцини, потврда од стоматолошки преглед, потврда од преглед кај очен лекар, извадени од надлежни здравствени установи. При запишување на дете со попреченост во прво одделение, родителот, односно старателот, е должен да достави мислење од Комисијата за проценка на деца и младинци за дополнителна образовна, социјална и здравствена поддршка според МКФ. Нашето училиште исто така организира и престој за ученици од прво, второ и трето одделение, продолжен престој, и ги поканувам сите ученици кои што припаѓаат на нашиот регион да го спазат терминот за запишување и да се запишат во нашето училиште. Инаку, според официјалниот список на МВР, во Кочани има регистрирано 450 дечиња кои од септември треба да се запишат во прво одделение. Меѓутоа, се очекува да бидат запишани околу 300 нови првачиња во основните училишта во Кочани. Децата кои до крајот на календарската година ќе наполнат 6 години и деца кои родени до 31 јануари 2019 година, по претходно барање на родител и добиено мислење од педагог и психолог, имаат право да се запишат во прво одделение.